Инфраструктурните активности Општина Теарце ги продолжи во Слатина. Се работи на главниот пат кој од автобуската станица води до центарот на селото. Се работи во две фази, кои на жителите ќе им обезбедат побезбедно движење. Почнувајќи од автобуска станица до центарот на селото, со средства од општина Теарце, а исто така општина пред месец дена почнува другиот пат, главниот пат од влезот од Теарце према Слатина, автоматски ќе биде врзан во центар од двете страни, значи од идниот месец па натаму село Слатино ќе биде побогатено со две главни патишта проширени и реабилитирани, значи со новите стандарди. Прва фаза е средено теренот за проширување, втора фаза за бегатоните и значи за месец дена ќе биде завршено овој пат. А исто така и при крај другиот пат, главниот пат од влезот Теарце Слатино до центар, значи ќе има кружен тек во село. Досега се инвестирало во неколку сообраќајници, а следува реконструкција и на улиците во Лешок. Почнувајќи од десна страна во Лешок, значи во една блиска иднина ќе почнеме и таму главниот пат од автобуска станица до Лешочкиот манастир. Во секој момент чекамо, а компанијата што го има добиено тендерот, тие се зафатени моментално и чекамо во секој момент да почнеме и во Лешок. А од друга страна во Теарце е завршено, Теарце, Пршовце, Глоѓи. Според градоначалникот Асани, во досегашните инфраструктурни зафати поставени се околу 3000 метри квадратни бекатон плочи.